Zdravo, ovo je 264. izdanje na Videologija su Zlatko Djeleski, digitalan kratok osvrt za aktualni filmski ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvih pečatoci ilustrirani su podvežni sliki. Na dnešnji od repertoara je The Whale, na Dare na Renovskoj, Voko je stano zbor za Charlie, glumeno od Brendan Fraser, koja je online profesor po kreativno pišuvanje koji poradi hroničnata prekomerna težina, je su limitirano dviženje na i okolu krevet od vo klaustrofobičniot stan. Ја лежот и кајањето од минатото имаат удел во неговата автодеструктивност и одлуката да се дистанцира од светот, но нема да може да ги избегне одговорностите на родителствувањето и потрагата по покајање. Тој не е во контакт со својата ќерка и најмногу од се сака да ја воспостави таа корелација, но прашање е дали Ели, глумена од Сейди Синг, ќе има капацитет да му опрости за тоа што бил неприсутен во незиниот живот и дали воопшто ќе може самиот Чарли да си прости на себе си за отсутноста и да се помири со последиците на донесените одлуки од неизбришливото минато, незанемарливите прекурсори кои го довеле во оваа незавидна поставеност. Самиот чинител што протагонистот во филмот е закотвен во една просторија го диктира начинот на кој што ќе се сними делото, ставајќи го Ароновски во неповолна позиција да мора константно да се бори против театралноста на своето дело со помош на филмскиот јазик, некогаш успевајќи, а некогаш подклекнувајќи на предизвикот, затоа што не може да се избегне метафоричниот слон во собата кој треба да го има во секој кадар, освен ако не направи некоја дремка. Чарли Ели, кој е сам свој најголем непријател, себе казнувајќи го својот телесен храм и третирајќи го како контейнер, меѓутоа, кога се во прашање другите, тој умее да го погледне најдоброто во нив, говорејќи со оптимистичка реторика, без разлика дали се во прашање неговите студенти, револтираната ќерка, религиозниот мисионер Томас, глумен од Тај Симкинс, или сестрата на покојниот љубовник Лис, глумена од Хонг Чао, која го посетува Чарли и се грижи за него. Чарли е непокорлив трагач по вистината, кој смета дека надежта за спас на човештвото се уште се крие во кутијата на Пандора. Како сите ликови во останатите филмови на Ароновски, така и тука има дискрепанца помеѓу тоа што се наоѓа во и вон телото, зашто служат огледалата во неговите дела, за да се долови на визуелен план тој јас помеѓу себе. Покрај тоа што физичката поставеност на Чарли на креветот насред соба на снимателот Либатик му нуди можност за блокинг, ликовите го заобиколуваат небаре сонце во сончевиот систем, кој колку и да не сакаат да признаат, има удел во рибарењето по најдобрите особености на површина кај нив. Или, иако го скрутинизира на почетокот, тоа воопшто не го срозува или деморализира Чарли, меѓутоа таа мора да најде начин да го прифати незиниот татко и неговите одлуки. Томас се обидува самиот себе си да се спаси, иако трага и нуди религиозно прибежиште за другите, тоа е амалгам на лажливост и наивност, а грижливата Лис ќе треба да се помири со премолчените тајни кои крие Чарли од неа. Добре дојдена е малата доза на хумор која Лис ја вметнува во живота на Чарли, откако ќе го искара за неговото етапно уништување на телото. Символиката на китовите е распространета на секаде од делото во разноврсни модалитети, од најочигледната аналогија на изгледот на Чарли до поврзаноста со искрениот есеј на неговата ќерка за Моби Дик, звуците на океанот и потрагата на капетанот Ахаб од палубата по вистината. Во случајот на овој филм, се само неколку аналогии за китовите кои не може да се кријат во сенките и мора да пливаат на виделина. Есејот на Ели станува именител со терапевско действие кај незиниот татко, кој успева да го смири неговото проблематично срцебиење. Предрасудите се конститутивен дел од самата проблематика со оглед на тоа што околината нема да има инклузивни гледишта за изгледот на Чарли, меѓутоа има и една конфликтна ситуација помеѓу Томас и Чарли, која е пресликување на неприфаќањето на хомосексуалноста од христијанството, илустриране со помош на елаборирањето на љубовта помеѓу Чарли и мртвиот Сакан, која го згрозува мисионерот, која си ја врши функцијата да го врати во неговиот дом. Само што треба да внимаваме доколку гледаме филмот ни свој вид на религиозна проекција, алудирајќи на непрагматични арбитравни параболи во кои доставувачот на пица ќе биде еквивалент на семудар и севишен бог. Фрейзер со голема емпатија му приоѓа на овој лик, кој под масивното одело на себе крие неисцрпен бунар на хуманост, со афирмативен поглед на човештвото, кој успева до крајот на филмот да го погледне човекот под заробеништвото на салото, борејќи се за здив,
да го вообличи до тој степен што ќе заборавите дека постои прекумерна тежина. Секој од камерната екипа е на нивото на задачата, посебно сите женски ликови, од кои секој од нив поминува низ вртлог на емоции помеѓу екстремите на револтот и ранливоста која ги води во плач. Епилогот, низ полнежот на солзи и кајање, останува амбигвитетен како и сите други дела на Дарен. Меѓутоа, тука идеалот кон кој трансцендентира Чарли кон светлото, алузија на смртта, се токму миговите на спокој поминати со ќерката на плажа, што соодвествува на двосмислените краеви на кои сме навикнати кај Ароновски. Филмот се базира на истоимената пиеса на Семјуел Ди Хантер, која има изведен оф Бродвеј со хумана димензија која го пленела Дарен и го ангажирал самиот текстописец да го адаптира сценариото на филмот. Монтажот ја работи Ендрю Вајсблум, кој мора да го шие действието помеѓу сите можни агли во станот, помеѓу широк двоплан и синглки. За пофалба е и поделената сцена во која се изразува интимата преку дзид, како замена на план-контраплан, што е инвентивно решение, но со сите алатки на располагање, Ендрю се мачи да не го загуби вниманието на гледачот во пристаништето на животот на Чарли. На знаките на океанот се интерпретирани на музички план, не баре е Чарли капетанот на неговиот брод, односно куќата му крстари низ водената површина, па затоа композиторот Роб Симонсен ги засилува емоционалните мигови во сцените со оркестрацијата, инсистира на проткајување на дувачки инструменти покрај гудачките како комплементарност на нарушените дишни патишта на ликот со употреба на продорна 10-метарска флейта. Долгогодишниот соборец на Ароновски, директор на фотографија Метју Ливатик, со помош на Сони Синеалта Венис и Енжинју Оптимо Прайм леќите, кадрира со ригидниот 1.33:1 аспект, кој е наменет и на визуелен план да ја преслика клаустрофобичноста на станот, но и затворајќи го ликот во ќелијата на собствените одлуки, со оглед на тоа што со камерата милува да го преслика внатрешниот живот на ликовите, да биде брак на перформанс и стил. Ливатик за промена снима дигитално, а не на филмска лента, прикачува Венис на доли, искористувајќи го редуцираното движење во станот. Промената на временските непогоди надвор од станот низ деновите од дошт во сонце е аналогно на развојот на чинодействието во творбата. Кога Дарен го сними неговото модерно ремек дело Мадер, ниту публиката, ниту критичарите не беа подготвени за тоа што го гледаа во моментот, за тоа што беше смело и директно, па потполно разбирлива е повлеченоста на Ароновски во овој петгодишен период со оглед на тоа што Мадар беше во првата сезона на Видеологија, Китот во шестата, меѓутоа несватеноста и разочарувањето од капацитетот на гледачкиот аудиториум ќе го поведе Ароновски да се повлече и во својот израз и наместо да прави смели исчекори, ќе се затвори во својот дом и ќе ја сними оваа клаустрофобична мелодрама за нечие самоуништување, налик до Реслер. Имено, има огромен број на сличности со новиот филм, со оглед на тоа што влошено им е здравјето и на двата лика, кое води кон сомнителен крај, токму за нивното здравје и воопшто не е добар односот кој што го имаат со ќерките, така што, иако Рурк е подвижен, а Фрејзер е закотвен, маките им се слични, меѓутоа, колку и да се обидува, нема да може да сними по-незначителен филм Ароновски од библискиот Ноа, кој исто така си има проблематичен однос со синот, како ликот на Портман во Black Swan со незината мајка. Проклинецот Ароновски важи за еден од американските филмски екстремисти, кој безкомпромисно се обидува да го провоцира гледачот со неговите фалични ликови, за да го помести надвор од неговата комфорт зона. Составен дел од пријадата на независни режисери во 90-тите во Америка, кој снима авангардни кратки филмови како Протозоа и Fortune Cookie во раните 90-ти, но светската јавност го запознава во 1998 година, кога го освојува Санден со првиот долг снимен за 68.000 долари, односно Пи, а хроматскиот филм за параноичниот математичар кој трага по клучниот број за отворање на универзалните шаблони пронајдени во природата, за во 2000 година да го шокира светот снимајќи го коралниот Requiem for a Dream, во кој ги прикажува илузиите на четворица зависници, заробеници на халуцинаторните светови кои самите си ги изградиле за себе си, како ескапизам од суровата реалност, предводен од Елен Бърстин, Дженнифер Конноли и Джеред Лето, добивајќи Independent Spirit награди и номинација за Оскар. Од 2006 година, со помош на Хью Джекман и Рейчел Вајс, го сними филмот The Fountain, во кој
Докторот се обидува да ја победи смртта, односно да најде лек против ракот на неговата сопруга, кој играше во Венеција и беше номиниран за Сатурн и Оскари. Завршувајќи ги две едитите со уште еден филмски успех, овој пат со помош на Мики Рурк, борачот кој во The Wrestler, одбива да се пензионира и подготвен е да го даде својот живот на професијата, добитник на BAFTA, Independent Spirit, EFI, Златни глобуси, како и Златен лав во Венеција, номиниран за два Оскари. Во 2010 година со Натали Портман го снима Black Swan, балерината која што се обидува да го задржи здравиот разум по добивањето на улогата во Лебедовото езеро, кој за Портман донесе Оскар, а за филмот Independent Spirit, Златни глобуси, Моторна пила на Фангорија и Мила Кунис во Венеција ја доби Марчело Мастројани наградата за најдобра млада актерка. Една година подоцна го сними видеоспотот за композицијата The View на Lou Reed и Metallica, а во 2014 година го сними неговиот најнеквалитетен филм Ное со Расел Кроу, кој го глумеше библискиот Ное кој треба да го спаси светот од надоаѓачкиот апокалиптичен потоп. Во 2017 година го режираше одличниот Мадар, кој го рецензира во првата сезона на Видеологија и продуцент е на огромен број на ТВ серии и документарни филмови кои без неговата поддршка не би се снимиле. Веќе е во подготовки неговиот нов хорор филм кој што го пишува заедно со сценаристот на The Ring Коджи Сузуки, односно филм во кој глуми Джеред Лето и е за рибар кој што пронаоѓа напуштена јахта, во која одекнува морничав повик за помош на овој брод со духови во филмот кој е именуван Adrift, кој моментално е во предпродукција. Филмовите му се предводени од ликови кои се обземени од обсесија за успех, кои пропаѓаат работејќи го тоа што ги исполнува и комплетира, подготвени и да го дадат животот горејќи се од доближувањето до сонцето, непречено себе уништувајќи се, а на таа листа на автодеструктивни ликови може да се додаде и Чарли, кој да би можел би се самоубил со неговата утеха, односно храната. Ликови кои живеат во менажеријата на својот свет, заштитувајќи се од надворешноста, буквализирана во овој филм, во кој професорот се крие зад екранот, за разлика од оснатите протагонисти од филмовите, заведени од нивната илузија, изложени на халуцинации и аудитивен напад на нивните сетила. Китот неколку мина се обиделе да го снимат, па дури и Том Форд со Джеймс Корден, меѓутоа Ароновски една деценија се обидува да ја пренесе представата на големиот екран. Морам да напоменам дека има голема разлика кога Ханеке и Ное ќе снимат условно кажано нежен филм и кога Ароновски ќе го направи тоа, затоа што во овој случај делува наивно и патетично изнудувањето на солзи по секоја цена, наивно здоловена преку инхерентната доброта, која се помалку го наоѓа своето место во циничниот конзумеристички свет. Камерната екипа и робувањето на локацијата понекогаш знае да биде совладана од театралноста, наместо да надвладе филмичноста. Првото визуелно запознавање со Чарли додека мастурбира на хомосексуална порнографија дава дознаење дека Дарен воопшто ја нема загубено способноста да го привлече вниманието на гледачот уште од првиот кадар. Дали може да го задржи до крај, е тоа е друга работа. Меѓутоа, магијата на филмот се крие во секое наредно гледање, кое е подобро од предходното, откако се помирувате дека гледате лайфтайм филм со високи естетски норми и одлично изградени ликови. Китот е снимен за 10 милиони долари и имаше својата премиера на Венецијскиот филмски фестивал, кај што освои 4 награди, а потоа играше во Торонто, BFI Виена, Солун, Лјубљана, Гетеборг, Палм Спрингс и Фрейзер, освои огромен број на награди, вклучувајќи ги Оскарот за најдобра машка улога, а мейкап екипата доби Оскар за оделото и шминката. A24 го дистрибуираше филмот во киносалите, што им се исплати со оглед на тоа што во светски рамки собраа 5 пати повеќе од потрошениот буџет. Филм за еден самотен лик, кој очајно сака да ги возобнови релациите со неговата ќерка и непрекинато трага по добрината и искреноста во луѓето во и вон неговиот стан, затворот кој самиот го има содзидано, себе казнувајќи се и самоуништувајќи се со прекумерно внесување на храна. Со метафоричниот харпун во рака се обидува да ја улови вистината пред да се сотре човештвото. Како и во сите други филмови на Ароновски, и протагонистот на овој филм е Ахаб, кој цел живот ќе го помине во потрагата по Моби Дик, мислејќи дека животот ќе му биде подобар ако го убие китот, иако токму таа потрага по китот го одржува во живот. Во сите можни сценарија, китот ќе испрева на плажата. Ако морам да го еволуирам, тогаш The Whale од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 264-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последните и поснатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!